Локалниот археолошки и историски музеј Теракота од Виница, во соработка со Музеј на град Скопје и Јапонската амбасада во рамки на проектот Музеум Линк, вмрежување на музеите, организира изложба на јапонски графики од правецот укијое, од јапонските мајстори на дрворезот од 17 век. Со оваа изложба Музејот од Виница зема учество во програмата за одбележување на манифестациите 18 мај, Меѓународен ден на музеите, и 19 мај, Европска ноќ на музеите во Република Македонија. Оваа програма воедно е дел од активностите за одбележување на Европската година на културното наследство 2018. Организатор на изложбата е Јасминка Намичева, кустос, советник, архитект во Музејот на град Скопје, кој е координатор на Музеум Линк. На отварањето на изложбата ќе присуствува и госпоѓа Кеико Ханада, прв резидентен амбасадор на Јапонија во Република Македонија и во Владата на Република Македонија. На изложбата ќе бидат поставени 28 копии од јапонските графики на јапонски уметници, верификувани како исклучителни укијое уметници не само во Јапонија, туку и надвор од неа. Голем дел од нивните дела се наоѓаат во светски реномирани музеи низ светот, а дел се наоѓаат во Националниот музеј во Токио, кои што се прогласени за културно наследство на Јапонија од исклучителен интерес. Станува збор за јапонски графики од правецот укијое или лебдечки свет, кој што се јавува во почетокот на 17 век во Јапонија, каде што мајсторите на своите графики ги претставуваат убавите жени, сумоборачите и портретите на воините. Тие се обседнати со женската убавина и моменталната женска убавина воопшто. Свртени се кон сликање на убавици во издолжени фигури, богати кимона и ликови од театарски претстави. Ја сликаат не само убавината на лицето, туку и мекоста на телото, нежноста на кожата, будејќи на различни визуелни тактики и други сериозни импресии од различни жени.